Меѓународниот ден на лицата со попреченост ги обедини општините и институциите во намерата на оваа категорија сограѓани да ѝ обезбедат соодветен социјален и професионален ангажман. Наша цел ќе биде подобрување на инклузивноста, пристапот инфраструктурен, институционален на лицата со попреченост и секако да допринесеме полесно да бидат вклучени во општествениот систем и на пазарот на труд. Државниот училишен центар „Искра“ од Штип е единствената институција во регионот која обезбедува професионална и стручна подготовка на лица со попреченост за нивно вклучување на пазарот на трудот. И покрај тоа што се тие со различни потреби, тие треба да бидат инклузирани во секој сегмент од нашиот општествен живот. Во оваа насока во Делчево се финализираат подготовките за отворање на клубот на социјална инклузија „Интегра“, кој ќе ги постави темелите за создавање на првото социјално претпријатие во Делчево. Набавена е опремата, очекуваме некои репроматеријали и крајот на декември, почетокот на јануари, мислам дека 10 јануари после празниците, официјално 12 деца ќе добијат нови можности, ново катче и нова животна ориентација за нивна работна квалификација, се со цел да го најдат местото во инклузивниот пазар на труд. Според ресорното министерство, поголема инклузивност на овие лица може да се обезбеди преку процесот на деинституционализација. Лицата со попреченост го збогатуваат мозаикот наречен едно општество за сите. Секој човек е подеднакво важен и никој не смее да биде изоставен. По повод Меѓународниот ден на лица со попреченост, Општина Штип донираше вредносни ваучери на неколку училишта и институции кои згрижуваат вакви лица. Голема донација обезбеди и рудникот Саса, наменета за дневниот центар за лица со попреченост, чии услуги ги користат 15 лица од Општина Македонска Каменица. Донацијата се состои од кревети, клима уреди, играчки, хартија и прибори за цртање, принтер и друг канцелариски материјал. Со својата поддршка за лицата со попреченост што ја обезбедува во континуитет, Саса покажува на дело дека целосно ги разбира потребите, вниманието и грижата која им е неопходна на овие наши сограѓани, за да можат тие да се почувствуваат дека се вистински интегрирани во заедницата. Велат од Дневниот центар во Македонска Каменица.